Историјата на Битола је проткаена со значајни настани. Сепак позабележливи се вриежите што преку ајдуството се надоврзуваат на Илинден, кога градот стана центар на тајната македонска револуционерна организација, што како борбен почеток го доби своето врвно оформување во бесмртните денови на херојската народна ослободителна борба. Таа нерамна и надчовечка борба за национална слобода и други права, градот даде повеќе стотини активни борци, од кои пред изгревот на слободата згаснаа преку 94 револуционери. Во овој град, во непосредна близина на Зандан Куле, тој символ на многовековното робување, се наоѓа родната куќа на народниот херој Стеван Наумовски, на улица Преспа, број 11. Стив је роден во оваа соба на 27 октомври 1920 година. Неговите родители, Васил и Јана, се населија во Битола во мрачни времиња на ропство. И мајката и таткото, и сестрите Марија, Александра и Даница, и браќата Ѓорѓи и Сотир, чувствуваа бесконечна љубов кон Стив, кој што пројавуваше особини на вонредна обдареност. Сите негови одлики се вообличуваа постепено и јасно, уште за време на неговото школување во Битолската гимназија. Стив беше еден од најдобрите ученици во гимназијата. И покрај тоа, наоѓаше време да собира со трпение и љубов растенија за својот хербариум, да ја изучува стенографијата, да го усовршува францускиот јазик со помош на допишување со пријатели од странство, да вежба тешки партитури на виолина, да се вдлабочува врз проблемите на математиката, што беше негова страст, да ја проучува детално општата и национална историја и да ја студира револуционерната литература со вонредна упорност. Темпераментниот карактер не му даваше воопшто да мирува. Сакаше да се запознае со сите проблеми и самостојно да дојде до низа познавања, што го привлекуваа неговиот чист, но немирен дух. Од тие причини не знаеше што е тоа умор. Работеше упорно, системно и плански, од ден на ден, сѐ повеќе и повеќе. Неизмерно ја сакаше природата. Често ги упатуваше своите погледи кон небото и со него почна да другува преку бројните воздухопловни модели што, откако ќе ги направеше, ги вишкаше по ливаѓето нагоре кон сините височини. Стив неуморно зрачеше од радост и веселба. Го сакаше животот, своите другари, пријатели, соученици, луѓето воопшто. Настојуваше да е во постојан допир со нив, да се наоѓа во нивна средина. Неретко лично ги организираше екскурзиите до убавите месности околу градот. Стив умееше да ги искористи не само екскурзиите до соседното Буково, Крсто Арлавди и други села, туку и сите други средби, како манастирските собири, селските денови и слично, за да придобива нови соидејници. Така се разви во неуморен агитатор на партијата. А луѓето сакаа да го слушаат, да се наоѓаат во негова близина и да ја почувствуваат огромната благородност што извираше од неговото срце и нетрпеливоста кон подмолништвото, нечесноста и предавството. По завршувањето на гимназијата, Стив замина во Белград. Таму се запиша на авиотехничкиот оддел при Техничкиот факултет и се приклучи на напредната борба на студентската организација. Оттаму тој пишуваше: Драга сестро, за спиење плаќам цела една банка. Таму нека му е, завршува тој, откако ги изнесува впечатоците за лакомите апетити на буржоазијата и заклучува: Пак Битола, бабам Битола. Предупредувањата на партијата за опасноста од фашизмот беа најочити кога хитлеровците посегнаа врз независноста на Чехословачка. Стив се пријави за доброволец, но набргу стигна 6 април 1941 година, кога започнаа ужасите на војната. Веднаш по априлската катастрофа, Стив се врати во Битола, без да губи и миг време, самоиницијативно се зафаќа за организирање на вооружен отпор. Се среќава насекаде со цел да ја прошири партиската организација. Така се најде и во Монополот. Него го пуштија да работи во она оделење кај што работев јаска. Се разбира, тоа оделење беше мало, од 400 лажи, и дојде оној службеникот, ми рече дека ќе ти биди помошник. Но набрзо тој разбра дека веќе јас сум организиран и дека пред мене може послободно да дискутира, да зборува, а одма после тоа почна да доаѓа во тоа оделење Ил'о Топаловски, со кој веќе почнаа да одржуваат состаноци. Тогаш мене ми наложуваа да излегувам надвор, да чувам стража, евентуално да не дојде некој од службениците и да не ги види заедно кај што дискутираа. Ова е Стрежевската воденица, еден од бројните илегални складови за оружје и муниција што го организира Стив како секретар на Месниот комитет на Комунистичката партија на Југославија. Тој ги консолидира партиските редови и ги елиминира колебливците. Ја омасови скопската организација и ја вклучи во голем број акции, ја организира прочуената Илинденска демонстрација. Во удел да со Стив присуствувам на еден состанок на Покраинскиот комитет во Скопје. Тргнавме од Битола, стигнаме во Скопје и преку јавката дојдоме до станот кај што треба тој состанок да се одржува. На состанокот, поред другите од натрешноста, присуствуваа Мирче Ацев, Цветан Димов, Перо Тиквар, разбира се, и Методија Шоторов Шатро, тогавашен секретар на Покраинскиот комитет, а како претставник на Бугарската партија присуствуваше Богдан Балгарјанов. На 22 април 1942 година Стив го основа првиот битолски партизански одред Пелистер во густата гора над Борбено Лавци. На оваа улица, недалеку од Широк сокак, Стив требаше да одржи вонредно важен состанок со еден од своите соработници. Меѓутоа, сосем случајно, се сретна со обласниот началник на злогласната бугарска фашистичка полиција Ќурчиев. 1942 година, месец мај, во станот на Пецо Стефановски беше Стив Наумов, јас и Платник. Требаше навечер да излеземе по некоја партиска работа. Стив излезе на еден правец, јас во друг. При враќањето назад да се вратам во станот, слушнав неколку истрели револверски. Кога стигнав дома, видов да стварно нешто има и беа нешто збунети домаќините, а исто така и Стив и Платник. Се качиме одма на спратот горе во собата како би поразговарале по тоа прашање. Одма Стив не извести да, сретнувајќи се со полициски обласен началник Ќурчиев, да избегне опасност да не биде ухапсен, беше приморан да го употреби оружјето. Иако знаеше да индивидуалниот терор е забранет и не требаше да се прави, а поготово во тој момент кога се најдуваше партиската организација во Битола. Утрената сабајле станавме рано во мукрите, по обичај, и проверувавме надвор дали има нешто движење. Имаше движење од полицајци и војници. Нешто ни беше сумњиво и сметавме да опасноста е прилично поголема, ради тоа што дотогаш Бугарите немаа направено целосна блокада на градот. Стив ја продолжи борбата, додека фашистите го осудија на смрт во отсуство, се префрли на Бигла, каде на 6 јули 1942 година го формира Битолско-Преспанскиот партизански отред Даме Груев. Честото присуство на Стив Наумов во партизанскиот отред Даме Груев беше од големо значење за развитокот на отредот. Стив Наумов, како голем ентузијазиран комунист, беше еден од неговите организатори и раководители и тој деноноќно дееше над него, го инструираше, изградуваше, раководеше и се радуваше на неговите успеси, на неговиот развиток. Деноноќно дееше над него, го инструираше да се спреми за вооружената борба и го сврзуваше отредот со партиската организација и со народот на теренот. За пример ќе го наведам само нападот на Кажани што го изврши партизанскиот отред Даме Груев на 18 август 1942 година вечерта, кој го подготви Стив Наумов и кој го повика отредот од Болска планина да се врати на планината Бигла. И така, под негово раководство, се нижат голем број акции. На 2 август отредот влезе во Смилево. На 22 истиот месец, Стив лично раководи со нападот врз фашистичкиот участок во Кажани. Непријателите беа поразени. Присуството на Стив влеваше неизмерна верба во победата. Уште 40-та година во септември месец, кога падна Месниот комитет Битола затвор, после таа позната провала, чув за покојниот Стив Наумов како личност која иде во обзир за, овај, организатор на новиот Месни комитет, односно секретар на новиот Месни комитет. Нешто покасно бев и јас примен во тој ново формиран Месни комитет и имав прилика да се уверам во тоа кое порано го слушав за Стив, дека е човек со големи организациони способности, спремен насекаде кај што ќе се зафати со неговиот авторитет да створи организација, било на партија, било на ској, да од луѓе малку уверени во тие комунистички идеали направи повеќе уверени. Но најповеќе ми е чудно кога се говори за другарот Стефан Наумов, тоа кај тој најдувал толку голема енергија да може да се бави со сите проблеми на организацијата. Тој не само што ја водел организацијата на Месниот комитет, како во градот, така и во селата. Тој формирал нови организации. Тој пронајдувал комунисти и ги приклучувал во организацијата, односно му давал на секретарите на партиските ќелии, како тогаш ги викаме. Тој формирал нови скојевски групи. Така еднаш, една прилика имав да го чујам како во градот, во Битола, од некој скојевски формира скојевска група, има предал на одговорните по ској во тоа време. Ми паѓаше особено во очи неговата храброст. Тој никој пат не трепнуваше со око било какви претни да престоеле. Имав со него повеќе срешти на состаноците на Месни комитет, кои сме држале во Битола и надвор од Битола. Во почетокот на септември 1942 година, Стив се префрли во Питома Преспа, заедно со својот револуционерен другар и даровит македонски поет Мите Богоевски, да го поттикнат развитокот на револуцијата во повеќе села. Но, на 12 септември беа откриени во близина на селото Болно. Се заметна нерамна борба на двајца родолюбци против стотици поробувачи. Мите падна прв. Стив ја продолжи борбата, а кога му сврши муницијата, се самоуби со бомба. Херојската смрт на Стив, меѓутоа, не ги обесхрабри неговите соборци. Напротив, разгорот на востанието и сѐ помасовниот отпор на македонскиот народ против фашистичкиот окупатор претставуваа олицетворение на животните идеали и борба на Стив Наумов.